Brska sme sa nedeli. Ni pristigno veteno sporeno, brat. Što zbude? Dečki, dečki, zdravo! I dobre dojdovte vo nov vlog, kako što vi kažem. Продолжуваме од каде, опа. Продолжуваме од кај што застанавме од минатиот, значи што правиме денес? Пред некој ден ме повара Тони, Бони, Тони, Бон, Тони. Имале некоје демо што треба го снимат за некоја нова песна. Чекај, ти има полиција напред. А ми вика не. Коло кружно, добро. Полицијава ме врати за Крисмас. Значи, како што кажав, за некој демо, за некоја нова неискочена песна, им треба женски вокал за демото. И ми рече, дали можеш, брат, Благица Джунджу, се шалам, Дзунзуровска, да договориш да испее кај нас, бидејќи убаво пее. Реков да, нема проблем, идеме сега да земеме Благица. И успат да искористам приликата, тоа што кажав во претходниот влог, дека на Кун очајно му требаат нови тастатура и маус. И во багаж ми се, што и си ги купивме ние во претходното видео. Така да, денес ќе му ги поклониме и секако ќе ја чуеме Благица како пее. И конечно, после во 5 часот треба сум во Штип, бидејќи јас и Стефан имаме настап во Штип со најновите песни. Нормално со протоколи со ова, браво, мајсторе, така си излага од кружен тек, од лева во десна лента. Така да денеска влогов е лудница. А може некој да ми каже што е со полиција на сите страни? What is going on? Не ме вратам дека стоеше полиција сега пред малце. Тука е раскрсницава блокирана. Добро, од кај да идам, бра? Кружа ми рекорд, десно не смеам да идам. One hour later. Леле, не ми се вера, некако стигнав до джамбо. Продошел клуб. Кај си, Благицо Джунджуровска, како си, дали си? Джунджуровска. Одлично ти? Супер, како е? Прекрас. Не гледаш ова? Не го видам. Не го видам. Знаеш ли колко полиција имаш? Не. Знаеш ли што се деша? Па ја не знам што се деша. А, маратон некој имаш, а? А, тоа ли е? Шо има кај тебе? А? Ново? Старо. Чекај, карпул караоке со Благица. Со Благица Джунджуровска. Давај правиме карпул караоке се. Чекај, и знаеш ли ќе му мразам. Добро, со хармониите твои добре. Најме ка знаеш. Иначе за сите што сакаат си речат, уј, Благица и Џипи се дружат пак. Да, Благица треба да ви објасни, мислам. Она си реши да си каже све у на тац на приватен живот на јавност. Значи, пошува веќе не е фер и да, сега сме гуд, сега сме гуд. Видео. Добро, да си кажеш. Да, ама сега сме гуд. Нема да има ли се ако некад не било нешто рече, а сега конечно дојде така како што требаше тогаш да биде. Така да газ. Што тоа? Врска сме се, нели? Да, сум 1, 2, 3, 4, 5 пати венчан. Су мене, така? От толку што ме сагаш 5 пати се венчаш. И ја, гледа. Ей, јако јам запросен. Па не, и машко носи прстен кој ќе се... Зависи кој како. Ама кој се запросува, не. Пази во контейнерија да не отидеш. Ај, сад ти гледам да те гајам тебе дома. Таму тебе ти е местото. Аха. Леле, ме враќа полиција! Нема шанси! Брат, морам... Како најблиско да фатам пат за Драчева дуга, пошто 100 пати свртав од... А што се случува? Зашто се блокирано? Маратон. О, маратон. Да, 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 да. Добро, фала. One eternity later. Стигнавме. Умравме по пат. 600 полиција. Како дохрив да патувам. Они, Тони. Јо, јо. Горила, горила, рекординг ин сешн, ама не се снима. Добре, бре. Како си? Добро. Ни пристигна. Браво, џипи. Куна да чекамо. Ветено спорено, брат. Што го? Зашто? Знаеш како вчера зборевме тоа? Што? Па гледај, па гледај, гледај, гледај. Па викам не работи, и скролот не ви работи на маус. Тоа не суди го ни земале геймерска тестатура и маус. Да, ја рад да ви свети. Значи не било како. Сега микси мастер по-добар ке вадите. Ева го стариот маус, што ги правил најголемите хитови. Е, и оваа правила хитови? Да, да. Оваа уште поише? Аааа, брат. Сега ке ви одговара за студионот. И маусот. Леле, леле, леле. Брат, сега не знам да продуцирам нове маус да те ми да са тудни. А и на другиот не знае. Ајде, на жешкото столче. Кога влегов како мене, првата строфа тога се посрав малце, ама добро. Да се опуштаме. После се опушти. Да. И изгази. Певај. Благице, завршивме. Како отпеа? Убаво ли отпеа? Убаво, најубаво на цел свет. Браво, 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 браво. Ту бона го задоволни. Пај. Дечки. Гледа камера, ќе падне. Ајде, ака нема, водам толку агресивно. Требаше ова време да возиме на кај Штип и јас уште...
Па нема да возам агресивно. Требаше да сме на автопат, ама не сме пошто не завршивме и не сакав ја да викам ајде ајде да идеме и сакав да се заврши на нормално и се каснам. Сега летам, треба Стефан да усвари кај мене дома пошто за негова кола кидеме, мене нешто летвата со тркалава нешто не ми оке, уколава тресе све и нема да идеме на отворен пат. Тоа беше уште една причина зашо на видео на ја контролирате моден некев да идам во друг град, што скоро се изумив тогаш. Да сега идам дома, се качувам у кола на Стефи, продолжуваме одма летаме до Штип. Стигам. И Стефан не е тука. Одлично. Домно најдеш тип газ. Стефан, да не касниме. Иве брат, таман сме на време. Кога сме каснале? Сигурно сме на време. Да, у 5. Добро. Што преш бе брат? Брат, да чекам да се пуштам да правим па да трошим на тоа. Добро, да. Зашто возиш ти бе брат? Што е ова бе? Ќе биде ли добар настанот без тој? Ќе биде најдобар. Најдобар ли ќе поидеш? Тоа ли ќе биде во Штип сега? Немам вакво бе брат. Брат, јас се избричив бе брат. Се доте на писано што да брат, иначе така хоќе ти да ве лабат. Што преш бе брат? Влогам бе брат, ти влогаш ли бе брат? Што е ова брат? Зашто имаш иста кола ко мене? Мислам не иста, па зашто имаш иста марка брат? Што е ова? Чекај. Зашто возиш бе брат? Зашто телефонот ти е тука бе брат? Што е ова бе брат? Зашто си у втора бе брат? Чекај ти покажам. Пушти стави во ракета, Да ставаш сега бе Стефан? Што е стан бе брат? У четврта ли ја стај? Да бе брат. Зашто у четврта бе брат? За да шипаме. Посрам. Те посрам брат? Мушички е па многу брзо возиш брат? Е, мушички брат. Добро. Да, не, стигнахме у Штип. Опа. Градот по Исарот. Градот по кај Исарот бе. Океј, не најдам. Тука десно негде треба Стефан. Не знаеме кај да влеземе. Стоја, бе, на топе. Па кај сте бе? Јо. Се. Фала. Кај се Марко да редуваме, брат, а? Не, ладно, брат. Абе, брат, треба те гледате, бе, тука. Брат, спремен ли си, брат? Сега планираме и други песни да пееме, не само наши. И плюс нешто го прашање одговори. Еле, брат, тука колку убаво се слушува, ти не дува. Да, многу дува на дома. Ај, брат, ти у женско вецелје отиде? Има тама вешање. Еве сум и ја, да знаете кој е главниот камерман тука денеска. Брат, вака двој кадар изгледаш како клинец. И предложи која песна. Фот. Дали си спремен, Марче, да испаѓаш за започнува. Ја имам џеп. Ој, патент. Нема по-добро, ти се појави, го покажа.
Толку си прекрасна. Онлайн звоню, онлайн звоню. Реалността и мечтата. Не се толку далеку. Happy New Year, Happy New Year. Сънът ми е бик, а ни челот ми е шор. Срекна ми нова, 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 нова година. Нова, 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 нова година. Абе, стой! Джипи, най-добър си и така да продължиш. И само да ти кажам, дека най-ефикто Майнкрафт никога ти има ново Майнкрафт. Много не съм много Майнкрафт, али ти погодам за... Айде! Дозволи да ти кажам, що е права любов и няма да те лъжам, животът не е суров. Се деси? Брат. Шо се деси? Брат, не знам шо се деси, ама се деси? Знам дека много ако си искаш в нас сцена от лас или в капата ти я бръка. Знам брат, видов. Тега го успявахме да се тръгнеме, некои дойде да си се дослика, паметни, снайди се поживе, али много настана хаос, моравме да изкочиме. Бевме обколени со деца, барав вия маска. Yeah, about the protocol и став. Пробавме, давахме се от себе, гледате снимките, се е топ, освен краят беше кала... Знаете шо иде брат, после да, това. Не нападна, я ако очеквав напаяк на другия концерт, е било на... Okay, джипи. Брат, най-яките фанови се знае кай се брат, кай джипи и Степан бе брат, пуца! Идеме ли двома? Идеме да ядеме. Влозиш ли бе, Стефан? Ту-ру-ту-ту-ту! Иве сме сега дома, настарът беше топ, протоколи се следа се, освен на края кога дойдоа сите некако, не знам како се качија на сцена. Како што спомнам, фактивме маски и ставахме за Стефан, кој се сликна, кој не моравме да идеме и поради протоколи, и поради гужвата. Али топ беше Штипјани, се надам дека ви се допадна настанот, се надам дека уживавте, се надам дека пеевте колку што можете да пеете песни и да скокате седејки. Али на супер ни се допадна, видовте од снимките. Се надам и на вас гледачите што немавте прилика таму да бидете, ви се допадна настапот. И мислам дека ова ни е прв за долго време и за некој време последен настап, пошто само што се усвоја нови мерки, пошто почна бројков на заразени повторно нелица доаѓа период на грипови, коронава се е појака, пак удираме рекордни бројки на заразени на ден, така да ги забранија повторно јавните настани, така да, топ, еј, еден настап, добре. Барем ја настапивме, извини Стефан и јас како мене и Рај за прв пат у живот. Прв настан на тие три песни беше. У секој случај тоа беше тоа за овој влог, се нам дека ви се допадна, долго ви се допадна, не заборавајте да ставите лайк, долго не дизлајк, нам дружите повеќе да кажам така да. Поздрав до вас, се најубаво, идам ја да спијам, рода си туширам па да спијам. Така да газ, се најубаво, а ние се гледаме во наредното видео. Поздрав!